Гостин во Дневникот на телевизија 24, универзитетскиот професор Ненад Марковиќ. Професоре, добро дојдовте. Добро ве најдов. Во фокусот секако уставните измени, веројатно тоа ќе биде темата која што ќе се тркала не само летова, бидејќи беше актуелно со отворањето и затворањето на Собраниската седница, односно ставањето на пауза и нормално и во текот на есента, веројатно тоа е она за кое што ќе разговараме. Интересно, ако може да прокоментираме на почетокот, едно имаме од Блет, на пример ќе видите една изјава на Шарл Мишел и некако дава оптимизам и отеднаш доаѓа повторно Макрон на сцена стап. И ве враќа истиот ден, и ве враќа назад, знаете, дури она, не знам дали намерно се прави кога да бидете равнодушни, дури да ви се смачи едноставно. Мислам дека предизвикува една страстна шизофренија веќе подолго време таа необединетост во Европската унија и различните тонови кои доаѓаат од различни центри на моќ. Од една страна постои една струја која сака веројатно да дојде до проширување на некој подолг рок и да се постави некоја разумна дата, некој разумен датум за тоа проширување, меѓутоа националните политичари, оние кои нели ги предводат државите, најчесто тој ентузијазм успеваат многу брзо да го убијат со тоа што нели сакаат до некаде и да се малку и да се додворат на својата евроскептична јавност, велејќи дека тоа може да се случи само по темелни промени или темелни измени на основните повелби на Европската унија и начинот на кој да функционира. Мислам дека како год ние се навикнавме веќе со голема скепса да ги прифаќаме било какви позитивни тонови, било какви позитивни сигнали од Европската унија, со оглед дека и оние кои ни биле праќани последните, да речеме, 20-тина години, вклучително од оној фамозен самит во Порто Карас па навака, не се остварили, не биле претерано оправдани. Така да јас сепак сум еден, би рекол, реалиста, со скепса ги земам малку овие позитивни информации, иако е убаво што за прв пат по подолго време Европската унија дава некаква временска рамка за тоа каде би требало да се движи. Таа временска рамка веројатно ќе биде пробиена со неколку години или со повеќе години, може би и дупло во некој случај, така да не сум сигурен дека 2030 е некој реален датум, но е датум за кој може да би требале ние самите да се стремиме. Тоа во некој случај не треба да донесе дефетизам. Знам дека 2008 беше дискусијата дека никогаш нема да влеземе во НАТО, па 10 години подоцна влеговме во НАТО, веројатно не треба да губиме оптимизам, посебно не во случај ако немаме некоја подобра алтернатива спремна, таква алтернатива се уште немам слушнато и видено. Ако некој има, треба конечно да презентира за конечно да престанеме да се нервираме, да ги коментираме и анализираме овие сигнали кои доаѓаат од Европската унија, кои понекогаш се навистина комплетно контрадикторни. Тоа е, што е 2030, е нека за мене преоптимистичка рамка, меѓутоа недостижна не е. Дали реално можеме да исполниме ако не побрзаме со ова што треба да го направиме во домашната агенда, тоа е веќе сосема друго прашање. Да, 7 години брзо поминуваат. Ние на домашен терен имаме власт и опозиција кои што непрекинато се обвинуваат меѓусебно и особено на тема уставни измени. И што е оно што можеме да го очекуваме? Мицкоски е спокоен, па затоа нема е битно дали ќе има и предвремени избори, па дури и редовните да се види ќе е разликата неколку месеци, па затоа... Мислам дека сега веќе не е битна разликата дали ќе бидат предвремени или навремени избори. Во секој случај, мислам дека ќе има промена на политичките сили, дефинитивно во политичката арена во Македонија, дефинитивно ќе се прераспределат мандатите малку поинако од она што се распределени сега, а уставни измени евидентно е дека нема да дојде. Јас и по посетата на Ескобар ми беше јасно дека тоа е еден многу благ, ја би рекол незначителен притисок од Соединетите Американски држави, ниту некој од европските политичари претерано се вложи себе си во тоа да направи притисок кон Мицковски ВМРО-ДПМНЕ, и не мислам дека ВМРО-ДПМНЕ е под некаква тротура или под некаков притисок. Евидентно е дека тој притисок е многу благ и дека и тие веројатно се помирија со фактот дека уставни измени ќе има по изборите и дека можеби тогаш нешто ќе се договара. Веројатно ќе бидат некакво кондиција сине кој за која албанските партии ќе го постават, па и другите партии ако ВМРО-ДПМНЕ сака да формира влада, што ќе биде по изборите веројатно доста непријатно за нив, затоа што не верувам дека нешто драматично ќе се промени во барањето од Бугарија кои се сега нели европски барања. Така да не знам дали зборуваме за уставни измени под ЕУ диктат или уставни измени под бугарски диктат. Тоа ќе треба прво да го разрешиме за да видиме како понатаму. Во секој случај мислам дека уставните измени ќе дојде по изборите, колку по изборите тоа не можеме да го знаеме. И второ прашање кое мене ме интригира е дали на пример претседателските избори во МРО-ДПМНЕ ќе ги бојкотира.
ако процени дека не може да победи, дека нема да бидат заедно со парламентарните. Бидејќи она што ќе се случува во битката за председател, ќе ја најави можен исход или делумно ќе го најави исходот на парламентарните избори. Ако ВМРО-ДПМНЕ не процени дека не може да победи, веројатно ќе ги бойкотира, што дава простор за левица, дава простор за другите партии, но дава простор и да нема излезност, она фамозна, нели 40% излезност, која веројатно до сега требаше веќе да се укине како апсолутно дисфункционална според мене, ниту обезбедува некој висок легитимитет, ниту овозможува пак, а само ги комплицира работите да не биде избран председател, така да тоа се тие 3-4 политички анкери кои се интересни во наредниот период, иако и ова лето како малку други лета на вистина имаше една динамика која не е типична за овој период, вообичаено во овој период имаме некаков смирај, некакво смирување, некакво паѓање на политичката активност, овој август беше доста, јас би рекол, активен и веќе влагаме уморни во новата сезона, така да кажам. Па, затоа што се отвори, нели, Собраниската седница, така и веднаш се стави на пауза и сега 70, а власта ќе ви каже 73, без разлика, на се 70 е поблиско до избори или поблиско до уставни измени? Па, вака како што е поставено поблиско до избори, бидејќи кога видов реакцијата на Габриел Ескобар и начинот како го потребуваше дипломатскиот рничник, мене ми се чини дека си имат помалку или повеќе откажано да прават прицок, бидејќи тој ќе биде само контрапродуктивен веројатно тука натака. Дали се 70, 73 или 79 е небитно, мене ми е многу побитно да дојде до еден консензус во собранието, кај оние партии кај што тоа е можно, а тоа се сите партии освен левица веројатно. И тој консензус да ги подржи уставните измени на начин на кој тоа ќе биде еден чин кој ќе биде прифатен од сите политички партии поголеми. Такво нешто нема да се случи, а прашање дали ќе се случи по изборите, ќе видиме, можеби СДСМ ќе ја смени, ако отиде во опозиција, нели риториката и позицијата во однос на уставните измени, ако не верувам, тоа би било доста рискантно за нив. Така да по изборите веројатно ќе се бараат тие плюс 7, плюс 8 или 90 или 100 или колку год сега да може тоа партии. Мислам дека јас не верувам, мислам дека нема да има, мислам дека ни еден обид од тука натаму нема да биде успешен. Прилично зацементирана позицијата на ВМРО-ДПМНЕ, не сакаат да ризикуваат пред избори. До некаде можам и да ги разберам со се што се случуваше, можам до некаде да сватам зашто е тоа така, што не значи дека ја моето мислење дека они се адхок против уставните измени, што неколку пати Мицковски го повтори, меѓутоа во овој контекст нема да ги направат за да не ризикуваат губење на гласови. Полесно е кога сте власт да ја контролирате штетата која би била нанесена, имате медиуми под своја контрола, имате портали под своја контрола, ја имате цела државна администрација под своја контрола и во таква ситуација прилично лесно може да се прави демидж контрола, односно контрола на штета, нешто што дефинитивно ќе удри по рейтингот на ВМРО-ДПМНЕ, која во еден момент ќе мора да се соочи дека ако сака да обстане влада со албански партии, ќе мора да ги прифати уставните измени. Дали ќе успее тоа да го долговлече, дали ќе манипулира со тоа, дали тоа ќе трае подолго или пократко, на крај тоа прашање во наредните година до две ќе се постави повторно и повторно и повторно. Добро, од друга страна, колку сме блиско во една ваква ситуација до бугарско сценарио, во смисла на посета на Ескобар, демек ние не сме овде да ве тортурираме, а прво ова со ВМРО-ДПМНЕ, на пример, еве ВМРО-ДПМНЕ да победи на избори, али Ахмети вели не може без албанска партија, колку можеме да дојдеме до на бугарско сценарио каде што еве победникот да не може да најде коалиционен партнер? Многу лесно. И воопшто не е далеко од нас едно такво прилично нестабилно политичка метеорологија, да речеме, со тоа што сметам дека тоа би било доста лошо за државата, веднаш да кажам, нека подобро е сепак да се формира некаква влада. Ние гледаме што донесе во Бугарија неформирањето на влада, комплетно отсутство на контрола врз, да кажеме, членовите на историската комисија, да го прокоментираме оно што нас не интересира. Комплетно немање контрола врз самиот процес како се одвива со Македонија, доста спорадично, доста радикално, доста како да кажам, недоследно и така натаму, и прилично лошо. За внатрешно политичката состојба таму и да не зборувам, кога немате влада, тоа е, мислам дека овие општества се склони кон тотална анархија. И со влада тешко функционираат, и кога имате стабилна политичка власт, работите не одат баш најдобро, меѓутоа кога ја нема, веројатно би одели уште полошо во некои сфери. Така да, меѓутоа тоа не значи дека влада лесно ќе се формира и дека лесно ќе се договорат. Висока ќе биде цената на коалицирањето по изборите, прилично висока. Тоа што имате најмногу пратеници, сте победили на изборите, се покажа веќе еднаш дека не е никаков гарант дека ќе формирате влада. Ако математиката излезе формирање на влада меѓу ВМРО-ДПМНЕ и левица е премногу ризичен потез за ВМРО-ДПМНЕ, тоа мислам потек кој може многу да ги чини, и ако размислуваат за тоа, јас мислам дека страшна политичка штета ќе се направат.
Меѓутоа, јасно е дека комбинаториките кажуваат дека без албанска партија нема да може, албанските партии се знае што ќе бараат како предуслов за влез во влада и тоа јасно го кажуваат, не го кријат и тука нема ништо нечесно, нив им е приоритет уставните промени и напредување кон Европската унија како би го задоволиле своето гласачко тело кое тоа го бара. Тие не се директни етнички стейкхолдери со Бугарија, меѓутоа се стейкхолдери односно засегната страна во смисла на тоа како се одвиваат политичките процеси, така да не може затоа што се работи за етнички прашања, идентитетски прашања, албанците тотално да бидат исклучени од целата формула. Тие се граѓани на оваа држава, имаат некаков залог во целата приказна, иако велам тој залог можеби не е директен идентитетски на начин на кој етничките македонци го доживуваат прилично болно ова што се случува со Бугарија и сосема со право. Добро, и ние каков излез ке гледаме сега? Предпоставам, ќе влеземе, ќе продолжиме едноставно летото во есен, ќе влеземе во оние, она рутина, има, нема пари, скапа за на училиште, да, по пензионери, па така натаму, па така натаму, се само да не говориме за уставни измени. Мислам дека ќе се прекупират луѓето баш за такви помалку, може би, тривиални работи, и дека ќе влеземе полека во една предизборна година, каде што ќе почнат, малце ќе се заостри риториката, веројатно, од сите страни, посебно црната кампања. Ќе биде доста заморително тоа веќе после, не знам, 5-тиот, 6-тиот, 7-миот циклус на избори кои си го следат во животот. И си ги чул помалку или повеќе сите можни фразеологии, сите можни празни флоскули, сите можни како да кажам, реторички троштини на партиите, ништо тоа не те фасцинира веќе. Не знам ни пред Гранапче дали се прави тоа мовет, веќе толку што се заморено. Тоа е нивото кое пиарот го препорачува за да стигнете до обичниот граѓанин. Меѓутоа да, прилично се веќе виден, имате едно политичко дежаву во таа предизборна година, во која тие флоскули се просипаат на сите страни, се истураат на сите страни, на ангро би рекол, и во голема мера, и тоа е прилично период кој е политички непродуктивен, кај што ништо нема да се случи, а од друга страна исполнет со еден силен политички набој кој ги радикализира луѓето и ги и на некој начин ги поларизира. Ќе се подигнат тие тонови сега, ќе се обвинуваме за русофилија, ќе се обвинуваме за, не знам, за предавници, ќе се обвинуваме сите оние реторички марифети кои ги користат партиите, за да ја обележа другата партија како некооперативна, дека не е мисли добро не за еднината на Македонија, а при тоа нема да има никаков суштински диалог. Така да очекуваме едно прилично, за мене, досадна за граѓаните, може би ете така, динамична, интересна година. И да завршиме како што почнавме, а вие велите 7 години тешко е за верување, 2030 да влеземе во Европската унија и за 7 години имаме ние многу време. Тоа е толку мал период каде што ние имаме многу домашна задача за да ја завршиме. И од друга страна имате каде што Макрон ви вели, чекате, ние со 27 се многу, 65 ако деде 32 веќе не знаме како ќе функционираме. Така е. И се залага за она, нели, Европа во повеќе брзини или концентрични кругови, или како год да се организира Европската унија. Факт е дека нема да влеземе пред да биде таа некаква реформа или некаков new deal. Вие верувате Македонија дека може да биде дел од ЕУ во 2030? Верувам дека може да се случи само во исклучителни околности на, не знам, некаков голем геополитички пресек. Да, како што влегува Бугарија и Романија. Да речеме. Меѓутоа, надвор од тоа, искрено јас се сомневам дека ние за 7 години можеме да решиме две клучни прашања, тоа се судство и, не знам, јавна администрација на пример. Еве, судство и кое било друго прашање кое ќе го земете како референт. Судство, администрација и судството, јавна администрација и билатералниот спор со Бугарија, ајде да речеме се тие кои се приоритет. Судството особено. И мене не ми се чини дека 7 години се доволно да се смени политичката култура и табиетот, условно накажано, како се прават и како функционираат работите во македонското судство, така да скептичен сум за тоа, да не зборуваме колку други подточки има во другите поглавја, целото АКИ е прилично обемно, и со тоа да се согласите, не знам, од политики за екологија, заедничка, земјоделска политика и така натаму, подразбира и некаква јавна дебата, сите тие прашања да се дискутираат во јавноста, да се донесе соодветна законска рамка и така натаму. 7 години мене ми личи за еден период кој, барем од моето искуство до сегашно, е стварно прекраток за такво нешто. Може би 35-та не би било нереално, меѓутоа, секогаш кога сме лицитирале, сме изгубиле, затоа имам помалку сум и суеверен со овие лицитации 2030, 35, 40. Кога беше, не знам, кога го одговаравме прашалникот во времето на СЕП, уште постоеше секретаријатот за европски прашања, нас 2020 не личеше како нешто многу далеко, кога ќе бидеме возрастни, кога нели, и мислевме дека па до тогаш трипати ќе имаме влезено во Европска унија, еве 2023, па тоа некако не се случува, така да. Веројатно 90-тите, ако има малку поголема храброст, тогашните политичари кои што се многу подобри од овие што ги гледаме денес, меѓутоа некои други, не знам,
може би и структури, но тоа се други теми. На да, што треба тоа да се испуштени шанси, да, и тоа е тоа. Испуштени шанси, и веројатно да. Сега ќе говоривме и ние, бидејќи тогаш бевме заедно рамо до рамо со Хрватска професор. Благодарам што бевте во гостин во Дневникот. Благодарам за поканата. Ненад Марковиќ, универзитетски професор, гостин во Дневникот на телевизија 24.